Србија ја официјално испратила барање за екстрадиција на поранешниот член на ОНА Томор Морина, кој пред неколку дена беше уапсен на граничниот премин Блаце. Од Министерството за правда велат дека в понеделник барањето на Србија ќе биде доставено во судот надлежен за случајот. Околу екстрадицијата на Морина во ексклузивно интервју за ТВ21 говореше амбасадорот на Косово во земјава Ѓерѓ Дедај. Според него не смее да има екстрадиција бидејќи како што вели може да дојде до нарушување на меѓудржавните односи меѓу Косово и Северна Македонија. Сепак подсетувам дека неговата екстрадиција целосно се коси со човековите права и е незаконски и неприфатлива. Не треба да се случи бидејќи можно до екстрадирање веќе нема да биде налична штета на Томор Морина, туку може да има последици врз државните односи меѓу Република Косово и Република Северна Македонија. Не би сакале вакви случаи да влијаат за можно нарушување за кое ние како Косово воопшто не сме заинтересирани. Дедај вели дека веднаш што ја примил веста за апсењето на Морина го прекинал одморот и допатувал во Скопје. Уверува дека амбасадата е максимално ангажирана околу овој случај. Првин контактиравме со Министерството за правда, потоа и со владата, а лично се сретнав и со шефот на кабинетот, односно советникот за надворешна политика кај премиерот Заев. Косовскиот амбасадор додава дека двајца дипломати од амбасадата го посетиле Морина, а најави и дека тој лично ќе се сретне со него.